Повеќе пари во Министерството за образование. Министерката Царовска потврди дека годинава буџетот е поголем за 1,1 милиарда денари. Дали со 23 милиарди и 100 милиони денари пари што му се на располагање на Министерството за образование, ќе се решат проблемите во образованието? Најголем дел од парите ќе бидат насочени директно кон граѓаните, потенцира Царовска. Издвојуваме околу 1 милиарда денари за капитални инвестиции. 2,5 пати повеќе во споредба со минатата година. Со овие средства ќе овозможиме поквалитетен образовен процес за околу 100.000 ученици, студенти и наставен кадар. Ќе реконструираме основни и средни училишта. Училиштата мора да станат достапни за сите. Ваква е замислата и желбата на првиот човек во Министерството за образование, но сликата на терен покажува нешто друго. Во неодамна снимената сторија на телевизија 21 за состојбата во училиште во Лешница Желино, и родителите и кадарот реагираше дека објектот е многу стар и нема услови за одвивање на настава. Училиштето што го гледате е уникатно и единствено кое останало од комунистичкиот систем и овде пред многу години инспекторатот направи записник дека поради азбест, кој е канцероген материјал, училиштето се затвори. Ние како училиште, како директор, заедно со секретарот се обидовме да му понудиме тоа што можеме на училиштето. Го бојадисавме просториите во училиштето кои не беа бојадисани со години и со оглед на тоа дека имаше пандемија, преземавме нешто. Проблемот во училиштето во Желино ја отсликува реалноста на поголем број училишта од руралните средини кои се во лоша состојба. За ваквата ситуација реагира и од ресорното министерство. Министерството за образование и наука посветено работи на подобрување на условите во основните и средните училишта во државата. За таа цел во тек е јавен повик на Министерството за образование и наука до општините за аплицирање за средства со проекти за реконструкција на објекти. Повикот е отворен до 15 декември и ги повикуваме локалните самоуправи да аплицираат со квалитетни проекти. Во интерес на инклузивното образование, за првпат еден од основните критериуми на овој конкурс за капитални инвестиции е пристапноста на објектите. Нема поместување на датумот за одржување на зимскиот распуст како што бараше опозицијата. Министерката Царовска вели дека е подготвена за дискусија, но само доколку таа е подкрепена со аргументи. На образовниот процес и систем се надпартиски и тие зборуваат за сите деца во нашата држава и нивните и нашите. Јас секогаш сум спремна за дискусија и со опозицијата и сите оние кои што имаат различен став, доколку тие се базираат на одредени аргументи. Такви аргументи и факти не добив од страна на опозиција. Според Царовска, училишниот распуст ќе започне вообичаено на крајот на декември, а новото полугодие учениците ќе го започнат на 21 јануари идната година.